I... Ajde, raskaži, da slušne me od tebe za ljubovnata prikazna. Ako ne sakam, ne možeš da me nateraš. Ama sega sme rodnini. Sepak na žena mi si i brat. Zbrovej, kako se zapozna s Asli? Во Бейрут. Работе в градежништво, бевме во исхотел. Така почна нашата врска. Бато, види, се сеќаваш дека ти раскажував пред две години бев во Бейрут да оперирам едно дете. Се сеќаваш, нели? Таму се запознав со Фирхат. Се среќававме за време на ручекот. Дури потоа дознав дека таткото на детето што го оперирав е работник на градилиштето на Ферхат. Значи, велиш дека било љубов на прв поглед? Да речеме дека е судбина, бачо. Судбина. Ферхат многу ми помогна за време на операцијата. Потоа... Две недели не се разделувавме. Секој ден бевме заедно, ама ете... Потоа се вратив, а тој замина во Кина на градилиште. Ми се расива телефонот. Го побарав незиниот број, ама не можев да го најдам. Отидов во државна болница и не ја најдов и таму. Ете, не знам. На почетокот човек ќе помисли дека тоа е моментална љубов. И јас мислев така. Се додека не го сретнав пред два дена. Што ми ја сретнав и понудив брак? Ни фамилиите не требаше да бидат вмешани, ама мајка ми некако се вмеша. Сакав да ти кажам, бато. Зошто да не ти кажам тебе? Секако, дека ќе ти кажев, ама се беше некако на брзина и ете не успеав. Некако одеднаш се случи, а јас со тебе некогаш не се гледам со недели. Не мислев дека толку ќе се загрижиш, бато. Извини. Те молам, извини. Што носеше на тебе кога се запознавте? Црвен фустан. Со цветови. Црвениот фустан со цветови. Ти ми го купи, нели? И појас носев околу половината. Друго? Има ли Асли некаков белек од раѓење? Да. И има Шерол Холмс. Токму така. Личи на облак. Зошто си изненаден, наредникот? Си била во Беру, таму сум те видел. Таму сме имале градилиште. Ако истражуваа, тоа е доказ. Таму сме се запознале, јасно? Долу се сите членови од твоето семејство. Кој ќе ме прашува нешто? Брат ти те бара насекаде. Сигурно дознал за венчавката заради барањето. Сега може да ја нападнавам. Ќе му дадеме прекрасна љубовна приказна. Значи мора да глумиме добро. Ќе можеш, нели? Или ќе го погребаме, брат ти? Оперирав едно дете во Бејрут. Брат ми ќе се сети кога ќе го слушне тоа.